Влезот на комплексот Саат џамија во Гостивар ќе биде целосно саниран и обновен. Работите за реставрација на портата започнаа деновиве, а проектот го спроведува Националната установа Конзерваторски центар Гостивар со финансиска поддршка на Министерството за култура. Ова е значаен проект за Гостивар и за културното наследство на градот, рече директорот на Конзерваторскиот центар Муса Селими. Конзерваторски центар Гостивар ги отпочна работите што беа останати од 2019, значи овој е проектот што поминат од Министерство за култура во 2019 година, но отпочнатите работи треба ние да ги завршиме. Значи, ова е проектот што треба да се заврши. Другиот проект во овој комплекс ни беше Сарото медресе во џамијата. Тоа е завршена работа. Овие објекти се изградени во 17 век, што значи дека се повеќе од 100 години, 300 години стари објекти. Ние сега сме ги заштитиле и сакаме да ги заштитиме и за понатаму. Зависно временските услови се очекува реставрацијата на портата да се заокружи следната недела. Инаку, овој комплекс опфаќа три објекти од културното наследство на Гостивар: Саат кулата, Старото медресе и Саат џамијата. Проектот има финансиска рамка од 270.000 денари. Гостиварскиот конзерваторски центар во наредниот период ќе преземе активности и за реставрација на џамијата во селото Равен, за што тендерските процедури се веќе завршени. Кои други проекти ќе се реализираат во текот на 2020 година, ќе се знае откако Министерството за култура ќе ги објави резултатите од годишната програма.